وسرجة أنا شوفكم الدنيا بلي بيغمبر صلى الله عليه وسلم بلي الجار الصالح في دائما شيء دوبر كمشيا دوبر كمشيا سيسكوزا لسا الله ابن مبارك هو التابعين كل شوفك то има ще хуже хеврин. Гляйте сега пример. И що значи добро внесуване во Ислам? Еден хеврин, комшија на Аллах и Мубарак, Аллах му се смилува нему и нам. Еден ден хевринот, ја издава, ја продава куќа. Ја продава куќа, хеврин. Колку ја продаваш куќа, да му вели човек? И да почета продава 4000 дирхеми. 4000! Куча не вреди повече от 2000. Да, 2000, не 4. Да, рече. Кучата 2000 и комшилокот на Аллах ибн Мубарак още 2-4. Рече, вие сте чули, сме слушнали, куча се продава, ама и комшија, за това нема ничија. Леко вие, кога би сте знали, аз како комшија имам, како Аллах ибн Мубарак, не 2 и 4 ќе платите. Тоа е комшија кој мир му ипад не достава на мака, која ќе види добро, добро и честито. Кој ќе види лошко покрива, кој ќе види гладен си те храни, кој ќе види гол си те недоволно облечен, ти дава облека. И кога Аллах ибн Мубарак слуша, слуша дека неговиот комшија еврејин не продава куќа. И одека и него. Кажа, комшија, слушам дека продаваш куќата, зошто? Веќе падна во големи парчови, падна во големи долгови. Немам друго чаре, немам друг бизнес, морам да продам кучата. Колку ти е Божа тоа? Кој му пари? Брати го Божа, остане да биде пред комши и брата. И ако е, кој му даде пари за продам барек, не врејно да оплати Божа, е врејно не му преостана ништо друго, освен да последочи ла и лена лава на Мухаммад и на Мухаммад. Нема тоа Божа кој заслужува да му се кланяш, освен да не Аллах Джелешану и Мухаммад Салем не му пеѓа. Добра комшија. Вели Пејгамбер Селем, Масаре, Джибрил, Јусуф, Ибн Джарх, Хатта, Дале, тој една мусулман рекол, о, нека толку Джибрил ми порачуваше да се однесувам добро кон комшија, дури помисли ќе го направи мој законски наследник. Наследник, кој ќе се пресели на хлеб, тој да зема од наследството тој. Толку е хакот на комшија. Дури рекол Пејгамбер Селем, најуми, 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 три пати. Не верувам, не верувам, не верувам. Мен ја раскудам, кој може Пејгамбер? Мен најуми, чара, мувајка. Кој го вознемирува свој комшија? Кој неговиот комшија не е мирен од неговото зло? Три пати го пекам да се ухаби свеја.